Да. Ете, го знам овој проблем затоа што луѓето ме контактираат и мене директно. Не се тоа многу, тоа се неколку наши граѓани кои што престојуваат во Кина, на кои што им се истечени патните документи, односно пасошот, и нема начин како да го обноват пасошот. Обично, знаете дека минатата година го почнавме проектот за доставување базни станици во нашите ДКП-а, за да не мора со мобилни екипи неколку пати во годината да може да се сликаат граѓаните. Проблемот овде е што Кина има карантин 4 недели за влегување во Кина. И доколку ние пратиме екипа од овде со лаптоп за да може да ги сликаат граѓаните, ќе треба 4 недели во карантин, па после тоа да ги сликаат, да се вратат и пак да им ги достават пасошите. И тоа не можеше да се организира. Се обидувавме со Народна Република Кина да се иземаат тие дипломати од потребата 4 недели да останат изолирани во една соба во хотел, за да потоа да ги сликаат граѓаните, не беа иземени и не успеавме тоа да го направиме. Ќе се обидеме пак, доколку нема решение, ќе мора тоа да го направиме. Луѓето да останат 4 недели во карантин, за да потоа ги сликаат граѓаните. Граѓаните принуден да ги платат и трошоците за тоа, нели? Ќе излезете во пресрет? Не е прашање на трошоци, беше повеќе прашање на можност за организација, но немаме друго решение, мора тоа да го направиме. Кога? Значи, веќе дадени се насоки на Директоратот за конзуларни прашања да најдат начин како да се сликаат овие граѓани. Како